Комуналното јавно претпријатие Водовод од Кочани почна со копање нов експлоатациски бунар во местноста Грдовски Орман, во рамки на системот за водоснабдување на градот и на неколку населени места. Целата инвестиција чини околу 2,5 милиони денари, што претпријатието ги обезбеди од сопствениот буџет. Според планскиот проект, бунарот треба да дава нови меѓу 30 и 40 литри вода во секунда. Со тоа ќе се намали ризикот од прекини во водоснабдувањето за наредните неколку години. Ние моментално имаме капацитет од 252 литра вода во секунда. Со овој бунар ќе добиеме од 30 до 40 литри во секунда дополнителна вода, така да целата резерва која што ни е потребна за водоснабдување, поготово во летните периоди, ние ќе ја имаме обезбедено. Ова е бунар каде што се копа првично на ФИ 600, зацевеноста ќе биде на ФИ 400, ќе биде комплетно изведен со пумпа, со куќичка, со комплетна инсталација, така да е клуч на рака и очекуваме некаде за едно 4 до 5 недели максимум да биде пуштен и во функција. Новиот бунар е со длабочина од 50 метри. Оправданоста од неговото копање од Водовод ја образложуваат со зголемената потрошувачка на вода за пиење во текот на ова лето. Ќе ни обезбеди доволна количина на вода за следните неколку години. Имајќи во предвид дека оваа година, за разлика споредено со претходната година, имаме некаде околу 9% зголемување на испумпаноста на вода од овде од Грдовски Орман. Така да ние мора на неколку години, на 4 до 5 години, да отвараме нови бунари за да обезбедуваме дополнителна количина на вода. Со зголеменото испумпување вода досега немаше прекини во водоснабдувањето од градската водоводна мрежа. Последен пат за изградба на нов експлоатациски бунар за вода за пиење во комуналното претпријатие Водовод инвестираа во 2014 година. Тогаш беа обезбедени дополнителни 30 литри вода, тогаш беа обезбедени дополнителни 30 литри вода во секунда, со што се задоволија потребите на граѓаните од највисоките зони во градот и во населбата Бели.